Добро вечер, момци, девојки и дечиња. Денеска јас ќе ви кажам како да зачувате љубовна врска меѓу момчето и девојката. Значи, пред се треба да бидете искрени со неа, ако ти, братче, чувствуваш у срце дека ја сакаш и дека стварно имаш желба да биде со тебе и да е твоја, биди учтив, биди паметен и не дозволувај, како се вика, не дозволувај емоциите да те погазат. Значи, јас сум машко и ќе ви кажам една моја случка што прв и последен пат се десило. Имаше едно девојче, тоест пријателка моја, беше малце постара од мене. И буквално јас со цела памет, добро, тогаш имав 15, нека 16, да. Тогаш буквално девојчето имаше 19, а јас 15. А у срце си викам: „Леле, дај Боже да е моја, дај Боже да е моја“, и влагаме у просторија кај што сме сите за дружење. И седиме што седиме, и јас викам, нема да именувам, викам, ете, пример ќе кажам. Девојче, да разговараме. Добро. Испаднавме надвор да разговараме и Кристијан толку и му треба, толку му чука акалот. На девојчето, значи, директива, ни А, ни Б не кажам како си, добра ли си, што има ново, бла, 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 туку директива, удрам на тоа, те сакам. И буквално девојчето вака застана како војник. Уште не можеше да, не можеше да ми каже, немаше ни реакција. Беше како мртвец ладна. И викам, девојче, јас те сакам. Ако може да бидеме во врска. И тоа беше логика на Кико, логика 69-ка, ама, добро, па логика, брат, детски памет, што очекуваш? И викам, дали може да испаднеме некад у Скопска чаршија да се пошетаме? Вика, не. И јас викам, зошто? Имаш ли дечко? Е, пазете го сега овој дел. Јас се прашувам, имаш ли дечко? Она ми вика, имам. Ја тука се наоѓам у ситуација, брат, у земја да пропаднам, бидејќи јас сум многу отворен тип. Значи, на пример, она му седи девојче, добро, не си девојче, јас сум на четврти спрат и не гледам ништо. Пример, она му седи девојче, јас немам срам да ја придам и да ја кажам, девојче, многу, многу ми се свиѓаш. Сакам да го слушнам твоето убаво име, ако сакаш, може да ми бидеш девојка. Не, не, не. Се шалам, но многу навлегов, али директива немам срам да ја придам на девојче и да си искажам чувства од мене кон неа, бидејќи ако сум решил да ја сакам, ќе ја сакам. Ако сум решил да ја чувам, ќе ја чувам. И ако сум решил, ќе бидам озбилен у врска. Така да до сега Кристијан немал долги врски. Имал, тоест, ден-два, но тоа беше ништо, тоа беше чиста заебанција. И буквално девојче ми вика, имаш ли, ја ја викам, имаш ли дечко? И она вика, имам. И јас тука, брат, у земја, па, знаеш, онака, макс, брат, у земја, значи, ти си да планина да се отвори, да се треснеш. Ајде, помина тоа, се дружевме, други работи и викам, а колку години имаш? И она вика, 19. Ја, брат, тука ќутам, ко женска, брат, значи, ко пи, ќутам, бидејќи ако ја кажев, бла, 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 ќе настанеше проблем и буквално не би сакал, не пожелувам на никој да доживее љубовна болка, бидејќи љубовта е, како да ви кажам, имаш рана и на раната ставаш сол и те пече, па таква е и љубовната болка. Ако те речне у срце, тоа е. И ве охрабрувам, значи, ако свиѓате девојче, не бидете упорни, оставете степен по степен и само да ќе се одлучи дали ве сака. Иначе секад имам Спрајт до мене. Спрајт и ако нема Спрајт може и газоза, али омилена пијачка. Ладен ептен. И во ова видео, за да ми помине се гледав што ми е на душа, ќе пуштам една песна, валјда нема Благица да ми лупне копирајт, али тоа што е Кристијан се реши, Кристијан се реши, ако фати девојка, ќе биде озбилна врска, не као ден, два, недела, две. Значи не. Ќе бидам добар, ќе ја сакам, ќе ја чувам, ќе посветувам внимание и ќе дам сѐ од себе за да тера врската. Така да, тоа е тоа од мене. Не знам, валјда ви доловив како е да си има љубовна болка и тоа е тоа. Сега ќе пуштиме една песна од Благица, нова е, гарант ја знаете сите. Тука сум со друг телефон. И буквално, значи, срце ме стега, значи, сега на улица да видам, брат, срце ќе ме стегне, мајке ми. Ќе не се познавам, сакам сѐ да оставам пред да те препознам. И знаеш, веќе ме мрзам, може да ме погазам, не ме боли, стана поладна. Пробувам да останам свесна, а сѐ уште весна, пошо боли ко нега, и сѐ уште весна, на рани што печа, а нашава среќа се стопи до свеќа. Не препознавам ни ден ни ноќ. Боже, слави ме како пред. И треба веднаш да кажам стоп. Зашо веќе не фер. Не препознавам ни ден ни ноќ. Пошо ствариве не се ко пред. И треба веднаш да кажам стоп. Пошо ова веќе не фер. На ноќи не знам број, откако не си мој. Откако не си мој, и ми треба моќ, и ми треба он, и ми фали сон. На, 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 на. Не препознавам ни ден ни ноќ, би сакал ти да си до мене. Да си ти до мене. Тоа е тоа. И не, се гледаме во наредно видео, бидејќи љубовна болка е стварно заебана ствар. Што можам да ви запием за крај нешто од мене? Не знам, во моментов ништо не ми текнува. Не знам, не ми текнува ништо. Моментално мислам на љубовната болка, а не на видеото. Се изгубив. Што да запеам? Ми запиша и Бог на дланкиве, да бидеш свето место за мене. Од тоа место до мојот сон, не дели солза тешка еден тон, а денот е ден и мраконо, и без тебе љубов не чувствувам моќ. Те сакам, ќе ме сакаш, можеби.